Стиховите на Блаже Конески одекнаа во неговиот прв дом, родната куќа во прилепското село Небрегово. Таму рецитираа студентите на Штипскиот филолошки факултет од Катедрата за македонски јазик и книжевност, кој го посетија спомен домот и се запознаа со местото каде почнал животот на големиот научник, поет и лингвист, но и корените од кои тој црпел силна инспирација за творење. Сакавме на некој начин да им го доближиме Блаже Конески на студентите уште поблиску, заради тоа што во наставните програми тие секако го изучуваат и како лингвист, и како книжевник. Меѓутоа, идејата ни беше да дојдеме овде, заради тоа што навистина овде неговата поезија не само што звучи, туку и значи, неговиот збор исто така значи и зрачи навистина многу, и се надевам дека сите денеска ќе се заминат, односно ќе се заминеме со посебни спомени, меѓутоа и со она можеби слика што Конески ни ја представи во неговата поезија, а ние ја живееме секој ден, тоа е сликата на човеколюбието, сликата на хуманоста, но и љубовта кон својот народ и кон татковината. Тука прозвучија и стиховите на Блаже Конески, изрецитирани, интерпретирани секако повторно од средношколците и од студентите. И впрочем, една од целите на денешната посета, освен тоа што успеавме на еден начин да ги видиме и работната соба на Конески, останатите одеј во кој што тој своевремено живел тука заедно со своето семејство до своето трето одделение, балконот од каде што ги гледал планините и каде што му биле раскажувани приказни од неговата баба, стиховите си се најдоа токму онака продорно, како што треба, до срцата и до душите на целата публика присутна тука. Во студиската посета на студентите и професорите од Дугада им се придружија и представници од Фондацијата за македонски јазик Небрегово, од каде најавија востанување на награда Зборот во чест на Блаже Конески. И ово е пример на кој треба да се огледат и другите културни, научни и образовни установи. Зошто? Заради тоа што спомен домот Блаже Конески во Небрегово треба да представува меморијален, културен и едукативен центар. Затоа што зборот на Конески и зборот за Конески поинаку звучи во неговиот дом. Вие со денешнава посета и со вашите искажувања, мислам и на студентите и на професорите, го потврдивте тоа, дека зборот на Конески има трајни вредности и асоцира токму на неговата антологиска песна «Зборот». Спомен домот на Блаже Конески во Небрегово е под управа на Прилепскиот музеј. Тука, освен организирани посети, се одржуваат и голем број книжевни и научни настани.